Овој викенд се одржа меѓународната ридска трка Пониква 2024 во организација на Автоклубот Перформанс од Скопје, член на Автомобилистичката федерација на Македонија. Надпреварот со тренизите заедно со техничкиот преглед помина во најдобар ред. На трката настапија 20 надпреварувачи, меѓутоа 16 го заврши надпреварот. Учество зема надпреварувачи од повеќе држави од Балканот. Јас како делегат на Автомобилистичката федерација за овој надпревар, кој е во организација на Перформанс, клубот член на Автомобилистичката федерација. Надпреварот со тренизите и техничкиот преглед вчера помина многу убаво. Имавме еден застој поради излетување на едно возило. Денеска надпреварот исто така имавме вкупно пријави за 20 учесници, меѓутоа 16 ја завршија надпреварот. Имавме учесници од повеќе држави, од Србија, од Косово, од Хрватска. Се у сему надпреваров е во добра организација и добро гостопримиство од градов Кочан. Уште оваа година не е исклучена можност да има уште еден надпревар на Пониква, вели Доневски. Може и оваа година да биде уште еден надпревар, меѓутоа ние и понатака ќе гледаме, пошто ова трка од Централно-европската зона и се бодува за ФИА Централно-европска зона веќе неколку години. Јас барем сметам дека и до година ќе влезе во календар еден од надпреварите на Пониква за Централно-европска зона. Најдобар во првата трка беше Гентијан Шекири, кој се надпреваруваше во категоријата прототип формула со време од 3 минути 26 секунди, а на втората трка најдобар беше Бојан Петрушевски со време од 3 минути 30 секунди, а членот на Перформанс се надпреваруваше со возило Seat Ibiza класа E1 2000 кубни сантиметри.